да ти ги објават резултатите? Па, бадо, треба да ги објават веќе, ама не можам да влезам на сајтот, ете. Пробај уште еднаш. Добро, се отвори. Ама чекај, како беше лозинката? Како не ја знаеш лозинката? Не се сеќавам сега. Ајде, обиди се да се присетиш. Во ред, во ред, чекај. Ме примиле! Ме примиле! Ме примиле! Браво! Ја примиле. Браво, девојко, браво! Што се случи, а? Излегоа резултатите? А, керко, што е? Кажувај, не ме плаши, ајде. Ќе одам каде сакам, каде сакам, ќе одам. Што значи тоа? Како мислиш каде сакам ќе одиш? Ќе одам каде сакам. Не, испитот е слободен, што значи тоа? Седни си, бе, кажувај, кажувај, што е, бргу? Татичко имала доволно поени. А? Тато, во првите 3000 сум, тато, знаеш ли што значи тоа? Каде сакам таму ќе се запишам, каде сакам ќе одам, каде сакам ќе одам. Првите 3000? Да, да. Е, дојди, керко. Ќе ти кажам нешто. На кого се метнала девојчето? На татко и. Татко и што е вешт човек е. И керка му ќе биде иста. Готово е. Паметна керка, убава. Ох, ох. Што ти реков јас тебе? Ти реков дека ќе те примат, нели? Искрено, јас не очекував дека ќе те примат, баде. Ти си била паметна. Искрено, јас очекував. Таа мене ми е сестра, на мене се метнала. Честито, дадо. О, мила, и тебе ќе те примат кога ќе пораснеш. Извини, бато, ама ако ги гледаме поените, на мене повеќе. Не се расправајте, таа е моја керка, на мене се метнала. А, Сули! Керка ми истовремено се метнала на пет души. Браво, керко моја, браво. Што се случува тука? Горе не може да се седи од галама. Што е проблемот? Ве молам потивко. Сухела? Па ние сме имале гости од елитата, зошто не ми кажаа? Ме примија на медицински факултет, тато. Честитки, дете мое најсакано. Ајде, нека е со среќа. Дојди да те надерам. Ајде, ајде, не го испуштава. О, тито, не можам да го прифатам ова. Дај ми ги мене, дај, јас ќе ги прифатам, дај. Дај, види, види сега, овие треба. А, госпоѓо Хатиџе, како прво, толку пари не се даваат на мало девојче. Половина од ова ќе троши на факултет, а пак другата половина ќе видиме ќе ја троши за на факултет, за тоа што како ќе треба нешто сигурно ќе си ја чува, па ќе се троши кога ќе треба. Девојче, скри ја парава некаде, ајде ви се молам, дај, ставете чај нешто бе, ајде ми се исуши грлото среќа, ајде. Ту колку се скржави бе, аман, ајде давајте нешто. Махир, времето е многу важно. Океј, тајминг, тоа е кај мене. Ти релаксирај се. Ама не можам да релаксирам, многу сум возбудена. Зошто сега? А ние сме мајстори за ова, нели? Нема паника, нема страв, релаксирај се само, ајде и кажи ми неколку детали. Ама јас... Фала ти, бато Каја. На здравје. Благодарам. Еј, Ловче, што ти е тебе такво лицето? Како попарено ти е. Што е работата, што те мачи? Не сум добар, бате. Господе Боже, ако не кажеш што ти е, не може да ти биде подобро. Па то ние со баде целосно се оддалечивме. А? Ми не достига да ѝ го видам лицето, бато Каја. Бато, си видел ли некаде ваква врска? Сине, најдобрата љубов е таа од далеку. Ако сте заедно, тоа не се вика љубов. Не се вика љубов. Тоа воопшто не е љубов. Вака, некогаш е подобро од далеку. А како се вика тоа, бато? Не знам. Не знам како се вика. Пардон, бато. Кажи, баде. Ме примија, Арта, ме примија! 1000 поени сум освоила, не ми се верува, во првите 3000 сум, знаеш ли? Доволно ми е ова. Леле, што Кано премиера! Секоја чест, мила моја, ти ќе бидеш многу добра докторка. Животот не е песна! Последната епизода! Браво, бе! Твоите сигурно многу се израдуваа. Животот не е песна. Последна епизода. Кој да се грижи за нашето здравје? Не можам да поверувам како сон да е ова. Ајде, ставај малку тука. И јар да полета од радост. Тој чим така ти рекол, тој се преправа, ќерко. Ова дете има многу да пати со тебе, Бајрам. Што му е на Арда гајле за ќерка ми, а? 5 минути издржа и пак почна по старо. Токму кога рековме, тета се надмина себе си. Што се случи сега пак? Ништо јас. Ништо не реков јас. И ги провери ли статистиките, Мила? Каде може да те запишеме сега со овие резултати? Каде може? Па, бато, малку проверив. Во Истанбул малку тешко изгледа, но мислам дека во Измир ќе ме примат сигурно. Добро, добро, го знам тоа, но по запишувањето, кој оддел сакаш да го одбереме? На пример, ако одбереш да бидеш хирург, супер ќе биде за сите. Готова си, готова, нема ни ден, ноќ за тебе. Социјалниот живот ќе ти се уништи, ќе внимаваш, мора да пазиш. Па, всушност, јас сакам да бидам кардиолог. Е, ќе го лекува срцето на татка си, секако, да. Еј. А, на пример, кардиолог е подобро, може тоа, да, тоа ми се допаѓа, тоа е добро. Еј, види го ти, брат ми, уште од сега ја мисли кариерата на сестра си. Е, Керим, во право е, брати, кога беше на нејзина возраст, го зедов социјалниот живот на бланка, го направи брати, инженер го направи. Да го оставев? Е, ба, да го оставев, ќе станеше астронаут. Тоа не ми е професија, татко. Те следам јас тебе. Сѐ уште не завршив со студиите поради тебе. Не можам. Не можеш никогаш да го завршиш. Со оваа глава 10 години ќе повториш една година. Е, полека, полека, не туку ми рипај тука. Ја откажуваме терапијата, госпоѓа Хатиче. Канапе премиера. Зошто? Не сакате ли да ме видите повеќе? Еден месец ќе трае тоа, два пати неделно ќе се гледаме. Мислам дека немате потреба од мене. Ама јас имам голема потреба од вас. Животот не е песна. Последна епизода. Зарем не сакате да бидеме пријатели? Канапе премиера. Можеби ќе се гледаме. Ќе пиеме кафе. Сакам многу. Канапе премиера. Добро вечер. Венчаницата на госпоѓа Хулија. Госпоѓо Хулија, пратката ви стигна. А, добре дојдовте. Животот не е песна. Последна епизода. Последна епизода. Овде оставете ја да ги земам и кутиите. Леле, колку сум возбудена. И јас. Јас ќе бидам невеста. Вечерва, 18:50. Ќе те направам најубава невеста на светот, да видиме што е ова. Превезот на ќерка ми. Превез. Превез има ќерка, да. А, фустанчето на копче. За дугме е ова. Да, мила, за дугме. Леле, дедо Хулија, преубави се. Да, нели? Еве го и најубавиот фустан. Фустанчето на Бахар. Миличка, види. Моето фустанче. Ти се допадна? Ми се допадна. Многу е убав, нели? Преубав е, ќе го облечам. Е, сега не. Нема да го обличаме сега, миличка, сега не, дојде време за спиење. Сега ќе се легнеме многу рано и наутро ќе станеме, ќе го облечеме фустанчето и цел ден ќе танцуваме. Ајде, мила. Ми се спие, нели? Што ќе облече бебето? Што ќе облече бебето? Вечерва. Кое бебе, миличка? Во 18:50. О, сме имале многу бебиња, миличка. Вака да направиме. Едната ќе ја облечеме. Само една да одбереме, таа да не биде гостинка на свадбата, може? Сите!